Денеска имав задоволство да заедно со градоначалникот на Скопје и градоначалникот на Кисела вода бидам овде во општината Кисела вода на неколку точки, гледајќи како се одвиваат проектите кои што ни се ветени во нашата програма за локалните избори. Бев на 4 точки и можам да кажам дека работите се одвиваат добро. Првата точка беше третата фаза од изградбата на булеварот Борис Трајковски, кој што е во завршна фаза, некаде кон средината на септември ќе биде завршена оваа трета фаза. Само третата фаза чини околу 3.700.000 евра, а заедно со првата и втората некаде над 7 милиони евра. И заедно со последната четврта фаза која што во иднина треба да се изгради ќе биде над 10 милиони евра поврзување од центарот на Скопје до влезот на Драчево. Така што во тој поглед можам да кажам дека работите се одвиваат добро. Ова е многу фреквентна улица, поминуваат многу возила и поминуваат многу исто така товарни возила, затоа што има многу индустријски дел, магазински дел и така натаму. И беше од голем приоритет и значење за жителите кои што живеат или гравитираат заради некој основ во овој дел од Скопје. Така што можам да кажам дека една одлично завршена работа на градот Скопје, но во соработка со општина Кисела вода, која што даде целосна логистика во подготвителниот период, во подготовките. Имаше многу подготовки во делот на експроприација, тоа е исклучително тежок период, оној кој што не се гледа, додека градоначалниците се подготвуваат да се гради. Практично најлесниот период е веќе кога се гради и тоа е веќе во завршна фаза. Така што можам само да честитам на градоначалникот на Скопје, на градоначалникот на Кисела вода за овој проект кој што е во самата завршница. Потоа имав шанса и можност да го посетам, би рекол, релативно ново изграденото училиште Рајко Жизифов, каде што сега започна градба на нова спортска сала. Училиштето има безмалку 900 ученици кои што одат во една смена. Тоа е изградено пред неколку години со поддршка на кинески грант. Сега се гради салата, за салата средства обезбеди владата која што ја предводеше ВМРО-ДПМН, општината Кисела вода и секако помогна и кинеската влада која што го изгради училиштето во чиј двор сега се гради спортската, односно училишната сала. Тоа навистина ќе биде од помош за сите ученици таму, но и за околните жители кои што во слободните часови ќе може да користат салата за спортски активности и за рекреација, можеби за спортски клубови кои што имаат потреба од таков вид на објект. Понатаму имав можност да присуствувам да го видам започнувањето на темелното реновирање на улицата Сердарот, долга улица, километар и 100 метри, една од подолгите улици во Скопје, која што почнува сега една темелна реконструкција со едно мало проширување и со промена, односно воведување канализација во еден дел каде што ја нема. Таа ќе биде релативно брзо завршена, некаде во текот на септември и долго време очекувана од граѓаните, ветена во програмата на градоначалникот Билјана Беличанец во Кисела вода и еве сега реализацијата започна и ќе заврши во текот на месец септември. И конечно на крајот имав можност да го видам и градбата на овој објект Дом на култура во село Драчево, нешто што исто така беше од големо значење и барање на жителите тука, ветување во програмата. Преходно имаше еден руиниран дел кој што практично веќе беше неупотреблив. Градоначалничката вложи огромни напори да се изнедат средства, како и за другите проекти, затоа што станува збор за општина Кисела вода која што е со многу ниски приходи, а со многу големи барања, односно потреби на граѓаните. Значи, општина која што има голем дел кој што е и рурален дел, а приходите се многу ниски и навистина треба човек да биде многу снаорлив за да изнеди средства за поголем број проекти, односно покрај проектите што се финансираат од буџетските пари на општината, кои што се мали и скудни, да се обезбедат и средства од меѓународни донации, од грантови, од други помошти, од кредити и така натаму, за да некако се задоволат најосновните потреби на граѓаните. И тука можам да кажам дека градоначалникот на Кисела вода Билјана Беличанец има завршено огромна работа. Така што се на се можам да кажам дека во Кисела вода и во минатото и сега има доста активности, доста работи кои што се завршуваат. Програмата во најголем дел се реализира и тоа е добро, затоа што граѓаните гласаат на доверба. Гласаат за партија која што ветува и остварува, а ВМРО-ДПМН тоа редовно го прави.